А во Скопје градоначалници се избираат во четири општини. Една од најинтересните битки се очекува да се води во Скопски центар. На едно од избирачките места е Сања Трајковска Ставров. Сања, како тече гласањето непосредно пред затворањето на избирачките кутии? Па, Буба, и оттука може да потврдиме дека имаме мирен изборен процес. Се наоѓам во Основното училиште Киро Глигоров во центар. Нема многу гужва пред избирачките места. По неколку групи, неколку граѓани доаѓаат да си го остварат правото на глас. Без малку 40 минути од затварањето на избирачките места и избирачките кутии. Не само во центар, нашите екипи во текот на целиот ден, од утрово, раните утрински часови до сега, а и до затворањето на избирачките места, се на терен и одблиску ги следиме состојбите, односно текот на изборниот ден, кој се оценува како мирен, без поголеми нерегуларности. Граѓаните од повеќе општини, од повеќе изборни места кои ги посетивме, немаат некои големи очекувања. Ги бараат оние основните услови за инфраструктурно добро живеење во самата општина. Фокусот, се разбира, е сметот, бараат и да се отстранат кучињата. Налетавме и на помлади граѓани кои сакаа да си го остварат правото на глас. Тие велат дека се разочарани, па предлагам да ги слушнеме пораките од граѓаните. Да ги собера контејнерите секој ден, прво и основно. Па сообраќајот најповеќе. Сметот, сметот. Тоа е најголем проблем. И кучињата скитници. Да имаме поубав живот. Барем дел од проблемите да ги реши во општината центар, а оно што град Скопје исто да продолжи да решава проблеми кои се акутни во моментот за Скопје. Да биде подобро за младите. Немам некои посебни очекувања, мислам дека малку имам изгубено надеж. Така што гласам колку да се искористи гласот, после да не отиде на друга страна. Така, може да се констатира дека граѓаните имаат скромни очекувања. Тука во центар право на глас, секако според избирачкиот список, имаат 44.109 граѓани, гласаат во 78 избирачки места. Излезноста или одзивот може да се каже дека тука е помала споредено со истиот 17 часот пресек од Државната изборна комисија. Во првиот круг тука во центар излезноста беше околу 42%, сега таа е 39. Тоа се сите детали на, како што споменав, без малку 40 минути од затворањето на избирачките места. Бубе? Ти благодарам. Сања Трајковска Ставров известува за гласањето во едно избирачко место во општина Центар.